бројките стандардно, како што можете да ги видите и од веб страната, се оние кои што кореспондираат генерално за политиката и стратегијата кои што универзитетот ја гради. И према тоа некои новини кои што можам само да ги најаваме, оваа година на Факултетот за образовни науки после две години пауза имаме пак распишани слободни места. Стандардно Факултетот за медицински науки бројките се тие и првата импресија од денешниот ден е дека веќе интересот веројатно таму уште во првиот уписен рок како и претходните години ќе ги задоволи бројките кои што се побарани. Друго, бидејќи имаме наставни центри кои што се на повеќе во повеќе други градови во Република Македонија, според првите информации од 8 часот некаде до кај 10 часот интересот е онаков како што го очекуваме, значи имаме еден континуитет на присутни нови студенти и бројките се на некој начин оние кои што ги очекуваме, нема некои големи гужви, меѓутоа интересот е согласно нашите очекувања. Декаде до крајот на овој ден вршиме во континуитет рангирање, што значи сите потенцијални студенти по поднесување на нивните документи веќе во период од 2 до 3 часа од моментот на поднесување веќе можат онлайн да си ја следат листата, односно да си го најдат своето место во делот на листата при рангирањето. Званичните рангирања ќе се направат по завршување на првиот уписен рок, значи во петок по завршување и по завршување на приемните испити на трите академии кои што согласно програмата траат 3 дена, ќе почнат од сабота, понеделник и вторник. Така да званичната листа ќе биде објавена после приемните испити на музичката, филмската и ликовната академија. Вака интересот веројатно предпоставувате, барем од оној прв ден. Јас пред малку се пошегував, реков дека веројатно идните студенти уште пред да се запишат стварат некои навики согласно идната професија, така да интересот за Факултетот за медицински науки на прв поглед е оној кој што е најголем, бидејќи во 8 часот првите студенти се поднесува документи таму. Од академиите очекуваме дека нели откако ќе се разбудат во втора половина на денот, меѓутоа веќе имаме интерес. Филмската академија почнува да се наоѓа свое место под сонцето на нашиот универзитет, веќе има заинтересирани студенти, ликовната академија е веќе, да кажам, етаблирана со својата преподнатливост, а музичката академија си следи еден свој континуитет и мислам дека таму веќе има деца, односно потенцијални студенти кои што гледајќи го успехот на нивните колеги кои што се веќе дипломирани, имаат една доверба која што им дава за право да очекуваат она што да го добијат она што го очекуваат. Технички. Филмската академија стандардно, значи имаме и проширување на програмата покрај филмска академија, покрај продукција. Имаме интересни програми кои што ги нема во Република Македонија, значи имаме дел кој што академски ќе добиеме тонски мајстори, академски ќе добиеме филмски музичари, академски ќе добиеме луѓе кои што технички ќе дадат поддршка на целокупниот сегмент што значи филм. Така да во овој дел имаме луѓе кои што сега имаме подмладок и во наставниот кадар, значи имаме луѓе кои што се магистри, доктори на науки и кои што веројатно со својата препознатливост уште повеќе ќе дадат на тежината и на сериозноста на оваа академија. Техничките факултети очекуваме дека бројката оваа година ќе држи континуитет од ланската. Ланската година и на наше изненадување на некој начин покажа дека веќе потенцијалните студенти го покажуваат својот интерес, бидејќи стопанството си бара квалитетни инженери, децата тоа почнуваат, јас велам деца, бидејќи нели, они почнуваат да го препознаваат интересот на стопанството. Лани машинскиот факултет, електрофакултетот изненадија, техничко-технолошкиот факултет, посебно во Прилеп, си ствара едно свое гнездо на доверливост и мислам дека оваа година тие факултети ќе бидат исто нели мета на интерес на потенцијалните студенти и тоа не само од источниот дел на Република Македонија, туку веќе препознатливоста наша на сите факултети
да не кажам ево целата територија на Република Македонија. Колку деца се вратија дома за да студираат овде? А, тоа е нешто од Сабајле, веќе имаме интерес. Имаме дечиња кои што родителите од најразлични причини заминале во странство, кои што го завршиле своето средно образование во некоја од соседните или во другите европски држави и сакаат студирањето да си го почнат и завршат во Република Македонија, односно да си дојдат на некој начин дома. Од Сабајле веќе имавме 5-6 дечиња кои што нели сакаме само да видиме во делот на нострификацијата на дипломите, каде што Министерството за образование ни излегува во пресред, во континуитет сме на телефонска линија, за да можеме на наједноставен начин да тоа согласно законот го регулираме во системот на Универзитетот Гоце Делчев. Генерално гледано, што покажува првиот половина од првиот ден? Генерално гледано покажува дека веројатно одиме по стапките на минатите години и дека генерално очекуваме да се повтори она што во минатите години го имавме како бројка и дека Гоце Делчев ќе си го држи платото на интерес кај студентите кои што својот интерес го покажале према нашиот универзитет, а ние со нашата сериозност, доверба, пристапност ќе одговориме на сите нивни очекувања. И понатаму останува слаба точка сместувањето на студентите во делот на студентските домови. Докаде е оваа постапка? Како да ви кажам, ова е слаба точка, нели и Ахил имал пета слаба. Веројатно е тоа нешто кое што универзитетот чини максимум напори колку може. Меѓутоа, сместувањето на универзитетите е еден комплексен, не би сакала да кажам проблем, меѓутоа е едно комплексно прашање. Тоа е една равенка со повеќе непознати, која што веројатно ќе треба да ја решиме заеднички сите. Бака сега, знаете како, тоа не е проблем. Тоа е голема предност, посебно на еден млад универзитет. Бидејќи и големи универзитети, условно речено, постари универзитети, и пак условно речено, се соочуваат со проблем на постоење на материјална подкрепа на квалитетно изведување на наставата. Кога ќе земете во предвид дали е подобро да имате квалитетни вежби, а студентите одат од еден кампус во друг, или да имате дисперзија на една иста студиска програма на повеќе места за да им се олесни поминувањето од училница во училница, мислам дека квалитетот на изведувањето на настава е друго. Сите ние сме студирале на различни универзитети, ние сме патувале од факултет на факултет. Интегрираниот систем на школување обезбедува на некој начин интегриран пристап во квалитетно образование. Така да знаете како, они се млади луѓе, па и убаво е да идат од зграда во зграда, нели, пак е сретнат и други некои луѓе. И каков интересот на кратко во другите градови каде има дисперзирани студии? И таму е веќе стандардизирано на некој начин очекуваните бројки. Имаме ние кампус многу јак во Струмица, во Кавадарци, во Скопје, во Прилеп, како што спомнав, е нешто што веќе си станува традиција. И техничките факултети, Штип станува едно јако јадро на препознатливост на образовниот систем во Република Македонија.